Значи, во категоријата поп-пејач номинирани се Тоше Проевски, Александар Митевски и Ристо Самарджиев. Леле, Емче, како си се спремила за оваа категорија? Прочите, ама полека. Сакаш, јас да ти држа микрофон, да не се возбудиш, чувај Боже, што знам. Ај, а? Океј? Не, не сакаш ти да прочитиш? Не. Бајадирата на Весна. Тоше Проевски. Поп-пејач 1999 година, Тоше Проевски. Тошеве, молам да не престанува аплауза за Тоше Проевски. И нези кажа те обожавам, како не лаже, Тоше една по друга, те обожавам. Вчера, лани, минато го на мене ме гушка и га, најдобро си. Сега немче, те обожавам, Весна, те обожавам. Сакањето не мора да значи обожавање, а и обожавање до сакање, така? Друга да се обожава, друга да се сака. Не треба да си одиш, треба да настапи Тоше Проевски, пејач од 1999 година. Прости ми, што те навреди, за ништо веќе не би погреши. Моите зборови заборави, ко да не ни би лекарчани. Вакни ме и прегрни ме, ја признав веќе душовината. Дај ме, мачи ме, ајде прозбори, во нас верува судбината. Твоите бакне жина, моите бели кошули, цела ноќ ми будат спомени. Не ли разделени, ни осамени, зар некој може да те заме? Негови стојат меѓу нас, собакнеш можеш да ги растопиш. Срце сон упа и ке направи мост од твоите нежни прегради. Твоите бакне жина, моите бели кошули, цела ноќ ми будат спомени. Две недели разделени, ни осамени, зар некој може да те замени? Твоите бакне жина, моите бели кошули,
zameni. Zar nekoj može da te zameni? Zar nekoj može da te zameni? Оставете ја Весна. Читателите на вечер, за најпопуларна ТВ лице на за 1999 година го прогласија Тоше Проевски. Вака сега да ви кажам една работа, имам една мана голема. Без разлика на тоа што може би направи доста успешни работи во 99-та година, имам една голема мана, а тоа што сум голем тремаџија. Имам многу трема, али мислам дека тремата си го направи своето. До сега, едно големо благодарам до сите вас, до цела Македонија, до сите што ме избраа и најголемо благодарам до татко ми. Поздрав до сите вас вечера во Универзалната сала. Читајте вечер, гласајте и едната година за најпопуларно ТВ лице на 2000-та. Весна и јас, специјален поздрав, до Сретен! И ќе видите зошто вечер е поинако по другите. Пала Среле, пала вечер, пала... Се гледаме следната година. Чао! Чао!